Ниту повисоката цена на дел од цигарите не ги поколеба пушачите кумановци да се откажат од никотинското задоволство. Иако покачувањето на цената значи и покачување на издатоци за купување на цигари, граѓаните кои ги анкетираше К3 не размислуваат да се откажат од пушење. Велат, пушачи се и по 10 до 30 години. А кога е во прашање откажувањето, дел од нив сметаат дека повеќе е навика отколку проблем. Само силната желба за откажување го водила 63-годишниот кумановец кој успеал да се откаже и сега пушењето за него е минато. Па, 30 години. Дали пробавте да се откажете од цигарите? Пробаја сам неколку пута, издржу еден ден, два, после све надокнаду. Така. За тие два дена надокнаду. Па, може да се остави, не е тој кој знае што голем проблем. Може, може, тоа е навика неко. Више е навика, неко навика. Сум пушел порано, сега моментално не. Иначе од средно училиште, сега имам 63 години. Како се откажавте? Па, самостално. Мислам, опклади не вредат тука, нели, ќе се кладиме да не пушиме. Тоа не. Сам човекот додека да свати, мислам дека е, мислам, доста или дека му смета или оно. Сте пушач? Да. Колку долго пушите? 10 години. И пробавте ли да се откажете? Да. Високата цена на цигарите удира и по џебот на пушачите. Од 3000 до 6000 денари месечно им се потребни да одвојат од домашниот буџет и да купат цигари. Дневно, велат, пушат и по две кутии. Колку ви е потребно да одвоите од вашиот домашен буџет, еве, месечно, за да си го дозволите цигарето? Па не испада, слушај, неки пат пушу пако и пол, па и две. И зависи, па не знам, негде 3000 динара сигурно стече. Зависи, ако пушите пакла две, тоа е уште повеќе. Мислам, прво смета на здравјето, нели, и тука треба да се јави свеста дека и на буџетот сигурно. Али има примери, нели, овие останати стечајците без работа и сето, али од цигари не се откажуваат. Мислам, тоа е чудна работа. Колку трошите вие за цигари? Две паки. Колку ви е потребно од домашниот буџет месечно? 100 евра и повише. Трговците велат дека откако се покачи цената за 5 денари на некои брендови на цигари, забележителен е и мал пад на побарувачката. Според календарот на зголемување на акцизите од јуни 2017 година се очекува поскапување на цигарите за нови 4 денари. Инаку, поскапувањето на цигарите започна на 1 јуни 2015 година, кога се зголеми акцизата за 0,15 денари по парче. Последното поскапување на цигарите беше во јуни 2016 година, кога цената се зголеми за 3 денари по кутија.